1994 беше изборна година. За прв пат во историјата на Република Македонија, како самостојна и независна држава, требаше да се одржат демократски и повеќепартиски избори. Во заднината, државата ја демнеа затегнати меѓуетнички односи, како и братоубиствената војна која и натаму се водеше во Хрватска и Босна. На 8 февруари пристигна признавањето од Соединетите Американски Држави под референтното име ПРМ или ФИРОМ. Признавањето на Република Македонија од страна на Соединетите Американски Држави е значаен поттик за јакнење на мирот и стабилноста на југот на Балкан. Македонија е подготвена веднаш да продолжат преговорите во рамките на Обединетите нации со соседна Грција. Δεν ήταν δυνατό. Από την καρδιά της Μακεδονίας στέλνουμε Во Грција се разви еден национализам пандан нешто на српскиот. Да се изведат милион и пол луѓе на улиците на Атина и на Солун и да викаат „Македонија е грчка“, тоа беше рамно на декларација на војна, според мене, мислам, милион и пол луѓе. Тоа беше стравотно, со една жестока пропаганда. Арно ама политичарите станаа заробеници на таа политика и не можеа да си ја вршат дипломатската мисија. Το δικό σου όνομα προσπαθούν να αμφισβητήσουν. Андреас Папандреу рече оти тој ќе го реши прашањето на Скопје, не може да има таму Македонија и така натаму. Може, таа држава не може да биде Македонија. И така дојде на власт. Како човек, политичар доследен, проба, не може да не збрише, ние остануваме такви какви што бееме. И во февруари ни спроведе блокада. Најновата одлука на Владата на Република Грција, со која се прекинува работата на Генералниот конзулат на Република Грција во Скопје и се прекинува прометот со стоки од и кон Скопје од Солунското пристаниште, што всушност претставува ембарго во однос на нашата земја, претставува акт спротивен на одредбите на Повелбата на Обединетите нации, документите на КЕПС и на меѓународното право. Зачудува фактот што во време кога во светската заедница се вложуваат огромни напори за мирно и спогодбено решавање и на најсложените проблеми, вклучително и за запирање на војната во Босна, Република Грција, член на Обединетите нации, КЕПС, НАТО, Советот на Европа и актуелен претседавач на Европската Унија, превзема вакви мерки спрема нашата независна и мирољубива земја, кои се во исто време и спротивни на меѓународното право. На 23 февруари, европскиот комесар од Холандија, Ханс ван дер Брук, престојуваше во Скопје и Атина во безуспешен обид да најде решение за грчкото ембарго. Европската Унија ја осуди и на самитот во Јанина беше наложено да се подигне таа блокада, што Грција не го стори. И за прв пат Грција беше дадена на Европскиот суд на правда во Луксембург од страна на Европската комисија заради непочитување на одлуки на Европскиот совет. Процесот во Луксембург беше постојано пролонгиран и траеше сѐ додека наредната година Македонија не ги прифати грчките услови. Со Грција практично имавме провокации на границата од типот на навлегување на бојни авиони, од кај во бришечки лет, на пример, од кај Дојран, со полукруг се враќа назад, понатаму на навлегување во Преспанското езеро на територија на Македонија со чамци бојни, и друго имавме пукање над главите кај селото Муин, тоа е во Гевгелиско, кога луѓето береле грозје, и сите тие инциденти беа провокација за да се види како ќе реагира Македонија. Имаше тогаш и провокации од новинарите, доаѓа, ви влегоа авиони, а вие не реагирате. Појдов кај врховниот командант, го замолив нешто, некоја нота да им се испрати, да не се играат со тие работи, бидејќи граница е граница, не можете да прелетите границата како сакате. Затоа и ние ја покачиме борбената готовост на единицата. Бевме тотално будни, некои единици ги доведовме близ до границата. Но среќа е што ни Грција не се почувствува поканета да дојде тука, а веројатно имало и притисок од страна да не прави некои грешки и така натаму. Во Бугарија со внимание се следат македонско-грчките односи и последиците од двоиполмесечната грчка блокада врз економската ситуација на Македонија, со изразена готовност да ѝ се помогне на нашата земја од бугарска страна. Економската блокада што ја создаде, воведе Република Грција и ги прекине сите транспортни можности за увоз на потребните репроматеријали и за нашиот извоз преку Солунското пристаниште, особено на нафтените деривати и на нафтата за рафинеријата, за стопанството и друго, мора да се пренасочат и тука мора да се биде свесен и да се изјави благодарноста кон тогашните бугарски власти што ги отстапија сите транспортни можности од пристаништа до железнички возни парк, да може Република Македонија колку толку од таа блокада да обезбеди снабдување со нафтени деривати и посебно мазут за стопанството. Важно е учеството на Македонија на Венесиското биенале. Тоа е фактички прво самостојно учество, иако не е единствено учество. Тогаш отидоа Глигор Стефанов и Петре Николовски и Нанета Светиева со нејзин фантастичен циклус на две изложби кои што ги направи во теракота и еден поинаков однос кон, значи, кон третирањето на културното уметничко богатство кое што го има и регионот и, значи, она најширока во една светска смисла како наследство. 94-та година се случи првото самостојно изложување на македонски уметник во рамките на Светското биенале во Сао Пауло. Една таква огромна светска манифестација се отвара пред нас. Значи, сечењето на лентата беше на половина метар од зидот на кој што Јован Шумковски требаше да ги закачи своите дела. Тие два настани ги спојува еден немил настан, односно бојкотот на, или протестот на грчките уметници до организаторите и, да кажам, борбата за името звучи патетично. Ќе кажам борбата за себе. Не можеше да се остане равнодушен дали ќе бидете под ФИРОМ или под Република Македонија. Особено кога претходно целата комуникација се одвивала, нели, со организаторите под називот Република Македонија, а непосредно или на самото отварање да заради интервенција на грчките уметници и куратори, нели, се направат известни проблеми. Значи, не е само да избереме квалитетен уметник, да го представиме најдобро колку што можеме, да Македонија се појави, нели, во меѓународниот сликовен простор, туку дека требаше да се дејствува и во едни политизирани води. Се разбира дека ние немавме такво искуство претходно, бидејќи тоа никош ние не се бавиме со политика. Меѓутоа, бевме свесни дека ќе треба да уметноста го напушти своето комотно, да кажам така, привилегирано место или фотеља и дека треба да засука ракави и да се бави со малку поинакви проблеми. За жал, за изложувањето на Јован Шумковски до Сао Пауло, тоа се одрази и на самото уметничко дело, значи на претставувањето. Тогаш уметникот одлучи, или одлучивме, како да кажам, заедно да изложуваме со протест, наместо да ги изложиме делата. Само ги отворивме сандаците, да може да се види дека има тука нешто спакувано, а не изложено. И кога помина тој влегувачки бран, дури тогаш нам ни падна криво, всушност. Меѓутоа, мислам дека тоа беше еден од оние тули кои што секој од нас требаше или беше очекувано да ги вгради во ѕидот за одбраната, нели, на името Република Македонија во меѓународна употреба. ММФ доаѓаше многу често на гости во 94-та година, за да овој пат дојде со многу силна програма, која што требаше да биде поддржана со стендбај аранжман. Државата ја третира тие како економски субјект, во смисла да не се троши премногу, монетарната политика да биде што е можно повеќе, мислам, да биде рестриктивна, да не биде многу релаксирана, за да не пушта многу пари во оптек, а инфлацијата да оди нагоре, и повремено да доаѓа да не контролира, како што викаме, како светски полицаец, дали ја држиме таа линија. Mirëdita. Ku po shkon? Idem kaj Hana. Hana Halili. Çka ke ti me Hanën? Не сме се виделе 16 години. Само една почит да покажам, подароци носам за децата, ама никому зло не мислам. Моја пријателка од Париз, Лидија, ми рече да му испратам материјали, тоест она што имам на Милчо Манчевски, за да чуе, бидејќи сакал да работи филм и му била потребна музика. После извесен период па немаше никакво јавување, читам по новини дека не, овој или оној ќе правел музика. За крајот, значи, на 1993 почнавме да работиме некои тест снимки и почетокот на 1994 ги направивме тие снимки на кои што пееше Вања Лазарова. Испративме до Париз и токму од тој момент кога добивме позитивна реакција на тоа, сфативме дека сме, нели, најверојатно дел од филмот. Иако своите цркви он ги вика џами, стари другари сме уште од Џамли. По виртија на Бит пазар го видов случајно, никогаш не изгледал толку тажно, очајно. Нусе, нусе, хој мори нусе, хој. Во едно многу тешко време се случи така наречено грчко ембарго, дека имаше огромни материјални штети, кои што благодарење на соседите, пред се Република Бугарија, па дел и Албанија ги отворија портите за да се компензира тоа што може да се компензира. Shqipëria është e gatshme t'i ofrojë. Албанија е готова, подготвена да пружа. Dhe i ka ofruar palës maqedonase. И пружала на македонската страна. Lehtësi për depozita gjer 1,5 milion ton karburant në portet tona. Олеснувања за складирање на милион и пол тони горива во нашите пристаништа. Sheshe dhe lehtësira tjera për 1 milion tjetër, 1 milion ton mallrash tjera. И други складишта околу пристаништата за други милион тони стока. Во однос на северната граница, имавме навлегување на српска армија на најмалку 10 до 12 точки. Градеа сув ѕид на кој пишува СРЈ дека е тамо и држеа стража. Кулминацијата на сето тоа да биде Чупино брдо. Таа точка ги контролираше сообраќајниците меѓу Куманово, Деве Баир, Бугарија, а бидејќи бевме под ембарго од страна на Грција, тоа беше животна сообраќајница, бидејќи преку таа сообраќајница доаѓа намирниците кои што доаѓа од пријателските земји, од Бургас, од пристаништата во Бугарија, каде што беше еден од главните правци преку Деве Баир за Македонија, што значи дека тие можеа воено да ја загрозат и пресечат таа сообраќајна во секое време. Тогаш добива српската страна телеграми од Соединетите Американски Држави, добива од Русија исто така. Јелцин имаше, претседателот, испратено телеграма до Милошевиќ дека не може да разбере таков гест на Србија против една мала, неагресивна словенска држава и така натаму, значи пријателска и на Србија и слично, и тие беа ставени под силен меѓународен притисок и на тој начин таа граница се смири. За идниот татко на нацијата, неофицијално веќе се пуштени можните комбинаторики. Деновиве пилот најава беше пуштена од една општинска организација на борците во прилог на актуелниот претседател Киро Глигоров. Зад неговата кандидатура се слуша дека би застанале Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Либералната партија и Социјалистичката партија. Опозицијата, иако терминот се ближи, се држи доста резервирано. Од време на време можат да се слушнат одредени имиња, како што е името на режисерот Љубиша Георгиевски. Корупцијата се развиваше. Криминализацијата се ширеше. Незаконското присвојување се ширеше. И нашиот одговор беше дека ни треба чесна влада. Затоа беше тој слоган. Сакаме да ги спречиме тие што од Македонија сакаат да направат безимена земја, тргувајќи со етничките колективитети, попуштајќи пред грчкиот инает или пред инаетите на другите. Ние нема да потпишеме спогодба во која се бара промена на името на Републиката. Ние бевме свесни дека не може да му најдеме пандан на Киро Глигоров. Меѓутоа бевме спремни како главна опозициска партија да одиме со свој кандидат за претседател. И морам да ви кажам дека од луѓето кои тогаш се пријавија, сега не се сеќавам, ние имавме баш она буквална партиска конвенција, Љубиша Георгиевски изгледаше најборбено, најагресивно и најспремен да влезе во битка со Киро Глигоров. И Љупчо ми рече, вака, се гледа, вака, тие ќе имаат два агрегата, два топа, две наоружања, две батерии на изборите кои беа заеднички парламентарни. А ние, ако немаме противкандидат на Киро Глигоров, ќе имаме еден топ. Ќе бидеме хендикепирани во, така да се изразам војнички сега, во нашата огнена моќ. Да речеме, стратешки за партијата, можеби ќе беше подобро ВМРО-ДПМНЕ да каже во тоа време: го поддржуваме Киро Глигоров, ама да се бориме за парламентот и за владата. Меѓутоа, ние апсолутно во тоа време јасно кажувавме дека целата власт во Република Македонија не е во премиерот, туку во Киро Глигоров. Кампањата беше жестока. За 30 дена, 35 или 6 митинга направивме. Жестока кампања. Со комплетна артилерија. Јас пола сат, Љупчо 45 минути. Значи, тоа беше грмотевица, тоа беше... Бините се нишеа од нас. За војна против грабачите на националното благо и општествениот имот и за војна против монополите. Македонија на Македонците. Јас тоа им го реков и денес во Дебар, и вчера во Тетово, обраќајќи се директно на етничките Албанци. Ако пуштат канџи, одлучно ќе им ги пресечеме. Вчера во Тетово, претседателот на Република Македонија, господин Киро Глигоров, го отвори првиот албански универзитет во Македонија. Тие настани заправо открија колку е тенка почвата на мирот во Македонија. Требаше само еден немил догаѓај да се претвори во една опасна етничка нелагодност. Јас можам да кажам, во сите тие години имаше доста екстремни изјави на мултиетнички план, и од Албанците кон нас, и од македонските партии кон нив. Меѓутоа, изјавите во кампањите не ги земајте секогаш сериозно, знаете, понекогаш луѓето, вознесени во говорите или пак, нели, да привлечат повеќе гласови, ќе кажат некои такви изјави, меѓутоа не се тие работи кои стратешки ги сменија односите меѓу. Требаше после да се решаваат работите, а ние не ги решававме. Во изборниот процес 1994 година бев избран како член на Државна изборна комисија. Учествував како судија кој е избран преку парламентот. Функцијата беше на Државната изборна комисија законито, јавно и демократски, согласно нашите прописи и устав, да се спроведат два избори одеднаш, парламентарните избори и избор на претседател на Република Македонија. Ако се анализираат овие неконечни резултати, победник на претседателските избори е Киро Глигоров. Инаку, од вкупно запишани 1 360 729 избирачи гласале 1 058 130 гласачи. Изборните резултати не беа утврдени, верификувани од самата комисија, а второ и цензусот не беше постигнат и требаше да се оди на втор круг претседателски избори. Тогаш доживеав огнена крштевка во политиката и тогаш ја сфатив политиката, ама скроз, од А до З. И тогаш сфатив дека политиката е дисциплина од 10-те бои, валкање во кал. Сметав дека се направи груба повреда не само на изборниот процес, туку и на демократијата со избирање на претседател на државата на еден нерегуларен начин. Јас не можев да разберам, ако 90-та имавме ние регуларни избори, со ништо одозгора, од врвот, потекнато да се направат некакви нерегуларности, зошто во 94-та година да одиме назад од тој процес? Мислам дека за тој фалсификат СДСМ имаше најверојатно и некој благослов и од Западот. Не знам зошто така. Можеби им изгледаа премногу, можеби ние им изгледавме радикални, тие можеби изгледаа смирени. Четирите амбасадори од најзначајните европски држави бараа разговор со мене и бараа да учествуваме во вториот круг на изборите. И тие дојдоа во име на Европската Унија, во име на Европската комисија да ми пренесат демарш. Го употребија зборот демарш, дека ние треба да одиме во вториот круг. Јас им ги покажав членовите кои што се флагрантно прекршени. Тие беа свесни за тоа. Но тие велеа: „Помала штета тоа, млада демократија сте, некако дајте да се истурка работата.“ Целото броење, се што се однесуваше таму на анализа на ова, сето тоа беше направено од СДСМ. Негде немав ни посматрачи на изборите. Тоа беше буквално колку ќе ни стават гласови, толку треба да бидеме задоволни. А меѓутоа најкарактеристично се гледа во извештајот на претседателот. Тоа беа, ми се чини, седум извештаи кои ДИК ги објавуваше во текот на самиот ден на гласањето или, но, односно, кога почна пребројувањето во првите два дена, значи, во првите два дена таму јасно се гледаше дека Киро Глигоров, како кандидат на СДСМ, има 49%. И во шест извештаи тоа го има и одеднаш во седмиот извештај 51 кома нешто, значи, затоа што со 51 требаше да се победи. Значи, тоа беше, како да кажам, фалсификат на документите за кои постои трага. Вториот кандидат, Ѓоргиевски, во првиот круг доби 200.000 гласови, тој не можеше да го зголеми бројот. И Глигоров ќе победеше во вториот круг. Но тој не беше избран во првиот круг. Самопрогласениот победник однесе победа над Уставот на Република Македонија, над фактите и над самата математика. Денот кога оваа власт ќе падне е близу. Не може да се воспостави држава со циркуски избори. Нема да молчиме. Нема да им дозволиме и натаму да го газат нашето достоинство. Нема да гледаме мирно како крадат имот на граѓаните, како ја фалсификуваат волјата на граѓаните, како го продаваат името на државата. И падна една чудна одлука на ВМРО тогаш, според мое убедување многу погрешна, да се бојкотираат изборите, се остави Социјалдемократскиот сојуз да ги има сите практично пратенички места. И ние добивме мнозинство и 94-та година направивме пак коалиција со СДС. Можеше да се случи СДСМ и да дозволи наши десетина, 15 пратеники да влезат во вториот круг, односно да победат во вториот круг. Меѓутоа ние оценивме дека тоа е работа со која што непотребно ќе дадеме легитимитет. Уште една грешка направија Љупчовци, јас ќе ја кажам, затоа што така и се десе, што се бојкотираа изборите 94-та година. Народот кој ќе ти даде доверба, треба да го застапуваш на парламент, кај што се носат закони, кај што се правит, кај што се носат решенија во интерес на народот, а не се прават бојкотирање на избори, па ќе правиме по улици улична демократија. Тоа е штетно и за партијата, и за нацијата. Гранде победа и никому никогаш да не му текне дека од опозиција или, еве, ВМРОвците можат само да бидат, како да речеме, декор во политичкиот плурализам. Кога се дигна ВМРО на тие огромни демонстрации и тргнаа да влезат во Собрание, некако успеавме да ги склониме и да тргнеме во еден спротивен смер. И Љупчо во еден момент ме праша: „Бе, каде одиме?“ И ја викам: „Љупчо, ја мислам дека е добро да тргнеме кон црквата соборна. Тамо ќе им се одземе на луѓето бесот, малку ќе ги смириме.“ Кога стигнавме во соборната црква, Фрчко веќе беше ставил два-три кордона на специјалци околу црквата. Што говори дека он знаел она што ни Љупчо ни јас не го знаев. Нити некој друг го знаеше. Како знаел? Знаеше дека јас и Љупчо нема да одиме во насилие. Што очекуваше власта вчера во Македонија? Дали очекуваше некаков вид на револуција? За жал, ние ги разочаравме во тие нивни намери и докажавме дека единствената наша намера беше само мировен протест и демонстрација на волјата на македонскиот народ дека овие избори биле фалсификат и бараме нови избори во Република Македонија. Така се заврши целата работа. Се заврши со тоа што ме примија сите амбасадори на ОССЕ, на големите сили, во која јас им објаснив дека нема никакво сомнение, не само за мене, него и за нив, дека тоа се, ове, фалсифицирани избори, но дека имаат поддршки, не фалсификатот. Киро Глигоров, викам, многу неспретно настапи Киро Глигоров. Требаше да му советувате да го прифати вториот круг, секако ќе ме победеше. Тој е попопуларен од мене, постар, посилен политичар. Не беше проблем да ме победи. Но он се уплаши и пребрза, сакаше да нема кампања уште 15 дена. Тоа се политички операции од византиски тип. Само ние тогаш, кога си блиску до времето и до настанот и до играчот, ти гледаш камче, нема логика, ќе се расправаш, ама некогаш ќе те убедат, некогаш ќе си голтнеш, некогаш ќе речеш: „Па шо знам ја?“ И не ја гледаш, ние тоа што викаме големата слика. Има еден епилог, да ви кажам, има еден епилог. Се појави една спекулација која тврдеше дека од потребните од шест души беа комисија изборна. За да се потпише за валиден еден резултат, треба најмалку четворица да го потпишат. Повеќе од 50%. Двајца знаеме сигурни дадоа оставки и не, Черепналковски и овој, дадоа отказ. Значи, останаа четворица. И сега, се пронесе една вест дека секретарката во таа комисија, не знам како се викаше таа госпоѓа, на собранието што беше секретарка тогаш, исто така демонстративно одбила да потпише. И дека решението со кое се вработува господин Глигоров за претседател на РМ имало три потписи, што значи било фалично. Наредниот ден имав, по мое барање, и средба со господинот Киро Глигоров, бидејќи беше актуелен претседател, и му кажав отворено дека ваквиот процес, изборен процес, не дава легитимитет на неговиот избор. Имавме околу 8 часа разговор во неговиот кабинет. И го замолив и му кажав отворено, иако го ценам како историска личност, од АСНОМ и така натака, но јас сум должен според мојата совест, заклетва и според мојата стручност да реагирам со давање на писмена оставка. Он ги собра рамениците и го прашав зошто си дозволил да го изберат со само прогласување од страна на, заедно со Тито Петковски, па тој ми рече: „Така ми е кажано од партијата.“ Наместо да влезам насилно во парламентот, влегов во парламентот на фер избори, избран од народот, и станав спикер на парламентот. Како спикер, после 6 месеци го побарав тој документ. Не ми го даде. Очигледно е планирано етапно обезличување и оневозможување на македонската држава. Тоа мислам дека било план. Што се покажа и со изборите 94-та, и со жестоката победа, значи 100 према 1, ем опозиција се откажала, ем еднопартиски парламент си направил, и почеток на приватизација. Целата идеја беше како Македонија да го протурка оваа трансформација без да пропадне. Оти ние истовремено гледавме глад во Русија, многу души забораваат. Имаше гладни луѓе, лежеа по улица. Имаше во Бугарија, кај што немаше основни продукти, немаше детерџент, немаше масло, немаше сапун, немаше шеќер. Па се случува и во Србија, значи секаде околу нас се случуваа кризи. Оттука, кога го градевме концептот за приватизација, рековме, прво на Македонија да не ѝ се случи ваква криза, да дојде до работна егзистенција, тоа е број еден. Број два, да избереме онаја која што со оглед на големината на земјата, со оглед на нејзиното позиционирање најмногу ќе одговара. Апсолутно е речиси невозможно таква голема трансформација на еден во друг систем да се изврши, да биде правичноста задоволена, сите партиципиенти во создавањето на тој капитал да добијат аликвотен дел, меѓутоа можеше да биде многу помалку неправично. Нашиот закон практички беше забранета приватизација на нешто што има монополска позиција. Значи, претпријатие кое што има монополска позиција не можеше да оди во приватизација. Пак го видовме кај Англичаните. Тамо важеше правило first demonopolize, then privatize. Значи, прво демонополизирај, после приватизирај. И тоа го презедовме и во нашиот закон. Значи, рековме, само претпријатија што не се во монополска позиција. Меѓутоа, што е проблемот? Еве институционален проблем. Кој ќе ви даде доказ дека некој не е монопол или дека е монопол? Треба Министерството за стопанство. Не постои монополска управа. Општествен капитал, значи ничиј капитал, на општеството, нема титулар. Општествен капитал не го трансформираш во државен со титулар познат, за да можеш после да го приватизираш, туку од општество го предаваш на своји партиски приватници, на директори од социјалистичко време, партијата што како подобни ги поставувала. И не може да се дигне Македонија веќе. Се направија разни уйдурми тука, Во главном, сопственици станаа некои кои што беа блиски во одредени политички кругови. Некои што, да не речам некој груб збор, но што знаеа да крадат и така натаму и така натаму. По самоуправниот систем, претпријатиите припаѓаат на работниците. Се како да им ги земеме? Ајде, вика, да ги национализираме. Меѓутоа, концептот на национализација е обратен од приватизација. Значи, предлагаше прво да одиме во еден екстрем, па после да се вратиме. Немаше време, едноставно, видите, време не тркаше. Требаше да не признаат. Имавме блокада од Грција, истовремено вршивме приватизација. За мене, за овој дел од нашава работа, многу е лошо што немаше монополска управа, што не се формираше. Која што на објективен начин ќе каже: не, ова е монопол, не може да оди. Меѓутоа, такво нешто немаше. Приватизацијата траеше со години. 14 години, се сеќавате, штрајкуваа луѓето од 11 октомври фабриката. Приватизацијата до ден денес не се расчисти. Кој знае колку вреди една фирма? Тоа е многу тешко да се утврди на Запад, кај што фирмите котираат на берзи, значи веќе има некаква цена на акцијата, па со тоа и на фирмата. Во Југославија немаше никакво искуство со тоа. И ние се плашевме дека тој концепт во Македонија ќе направи ршум. Моделот што беше избран наведуваше внатрешните луѓе, менаџерите, тој процес да го тераат бавно, да испумпуваат пари од компаниите, да ги прелеваат на свои формирани фирми и да изнаоѓаат многу начини како да ја трансформираат сопственоста повеќе во свои раце. И тоа одеше на сметка на обезвреднување на капиталот, девастација на капиталот, на фиксниот капитал и отпуштање на работници поголемо отколку што би дошло, затоа што не се работеше на одржување на фирмата, на инвестирање во фирмата, туку се работеше на дезинвестирање од фирмата. Непосредно по изборите во државата, доаѓа до влошување на меѓуетничките односи. Прво со резултатите од пописот, а потоа со интервенцијата на МВР на Универзитетот во Мала Речица, за кој тогашните власти се изјаснија дека е нелегален и политички мотивиран. Бевме блиску до идејата да формираме некој универзитет со пет факултета, кои што би биле наставнички факултети, кои што образуваат кадар за предавање во основното и во средното образовање на албански јазик, на мајчин јазик. Она што господата го прават, претставува дрско кршење на уставната рамка и флагрантно непочитување на политичката реалност, иако самите господа се повикуваат на сферата на образованието, една еминентна политична сфера, нивното дејствување е еминентно политичко и доколку се мешаат во политиката, треба да бидат во потполно свесни за последиците на своето политичко дејствување. Со сати разговараме во кабинетот на претседателот Глигоров за излегување од кризата. Додека јас сум во кабинетот на претседателот, а специјалците се распоредуваат во Тетово по полна ратна опрема, со снајпери во повисоките згради. Тоа лично сум ги видел, нема потреба некој да ми каже било или не било така, затоа што тоа било така. Со тие заштитни маски, со тие, не знам што, као да се ќе се случува војна, а не дека ќе се држи некое основачко собрание на некоја образовна институција. Беше своевидна лудост. Проблемот околу универзитет на албански јазик, на пример, тоа е проблемот на Речица, не беше сватен во македонската политичка јавност. Од највисоката институција до другите се резонираше главно дека станува збор за еден камуфлиран проблем, дека они сакале диференцијација политичка, дека практично тука федерализација на Македонија или слично, делба на Македонија, а универзитетот бил изговор и слично. И тука настана оној проблем, на пример, со Речица, каде што имаше жртва една кога демонстрира, што значи дека македонските власти настапија кусогледо, да речем дури слепо, бидејќи никој во Европа не можеше да ги разбере да со административни мерки и спремни дури и на жртви да спречуваат образование. Страшна победа, пред дождот ни го смена животот на многу луѓе. Љупчо Манчевски си го донесе филмот во Македонија да се снима и да добие пари, тоа е негова заслуга. Нити јас, нити било кој од Македонија, ни држава, ни влада, ни никој не може да каже дека учествувале во тоа. Се создаде една негативна атмосфера према тој филм. Кај нас, во Македонија, во Скопје. Се снима во Македонија, македонски филм, се фалиме, а последни го поддржавме филмот. Британија како земја беше згазната за тој филм, застаната толку, да министерот за култура на Енглеска пишуваше писмо на министерот за култура на Македонија. Прво 5% требаше Македонија да е, па 6,5%, па 7,5% и на крај 7,5, 8% дадовме тука, али добивме права за 10%. Ацо, ќе пукам, слушаш? Ацо, ќе пукам, Ацо. Мачко. Ацо, ќе пукам, Ацо! Пукај бе, братуче, пукај. Watched by more people than any other network. ABC. Кога дојде филмот да се пријавува за Оскар, ние си го присвоивме филмот. И он отиде како македонски филм. ABC, притисната од грчкото лоби во Америка, реагираја зашто Македонија е представена како Republic of Macedonia. Милчо одма реагираше уште истиот ден, излезе во Daily Variety на насловна страна дека филмот ќе се повлече, дека не сме задоволни на начинот на кој во последен момент ни го менуваат името, зашто ние во сите апликации и во сите документи до пред тоа што беше излезено беше како Република Македонија. И ние се договоривме ќе си го земеме филмот и нема да дозволиме прикажување. Али веќе цел свет знае кои се номинирани. Тоа е негативен ефект. Како такви глави, такви стручњаци за продукција, за владеење со светот, не го предвиделе дека овој проблем може да се случи. Што ми преостанува? Попладне, петок, сѐ више затворено, седнуваме у кола и одиме кај Бранко Лустик. Он е член на Академијата, познава доста луѓе, а и продуцент кој работи за Стивен Спилберг, кој е една икона, да кажам. Во исто време и Сајмон Пери покрена некоја акција. Без разлика колку е он европски човек, енглески јак, познава луѓе, али од две страни почнавме да работиме, оно колку што беше нашата моќ, максимално. Што се случи? Џереми Ајронс, кој ги најавуваше филмовите кои се од неанглиско говорно подрачје, кога дојде да го најави филмот Before the Rain, на екранот има Before the Rain и он почнува да зборува. Овој филм доаѓа од Македонија. Филмските работници ја викаат Republic of Macedonia, а United Nations, и почна да карикира. The country the filmmakers call Macedonia and the UN calls the former Yugoslav Republic of Macedonia. И тоа толку симпатично излезе, и тоа мислам дури дека беше еден надвор од сценариото. Значи, вие ги користите секундите кои се за адвертајзинг. А имате да кажете, тоа е многу прецизно направено, тоа е неверојатно колку хируршки, поише од хируршки прецизно направено.